Кога една професионална кариера, половина ќе биде во Уставниот суд, другата половина како заменик народен правобранител, посебно за заштита на детските права. Мислам дека на денот на демократијата најдобро е да се разговара со вас, Невенка, бидејќи демократија не е само еден ден. Демократијата не е само на овој ден и не треба да зборуваме за демократијата и да ја прекитуваме само овој ден, туку секој ден, секој момент при донесување на сите одлуки, при постапување на сите институции, поединци, граѓани, а не само на денот кога се одбележува овој принцип. Кои се принципите на демократијата? Секој човек треба да ги знае, но вие во праксата знаете да кажете недоволно луѓето се информирани, недоволно еве децата или возрастните си ги знаат своите права, институциите каде да ги побараат. Така. Прво би кажала што е демократија. Тоа е облик на владење каде што народот владее. Власти произлегува од народот и сите одлуки треба да се донесуваат врз основа на волјата на народот. Тоа е демократија. Првенствено, начело е остварување и почитување на човековите слободи и права, утврдени со меѓународните акти и со нашиот устав. Понатаму, владење на правото, слободата на изразување национална припадност, уредување на просторот и заштита на животната средина и природата. Ќе кажам после дали доволно се заштитува тоа кај нас. Понатаму слобода на говорот на секој, слобода на медиумите, да нема притисок од медиумите што ќе кажат и како ќе кажат, туку слободно да кажат вистината за да може народ навистина да почувствува дека живееме во демократска држава во која секој ќе биде запознат што се случува во државата, социјална правда на секој граѓанин, хуманизација, хуманизмот да се развива, еднаквост на сите граѓани, независно од пол, раса, вера, политичка, општествена припадност, социјална припадност, значи сите граѓани мора да се еднакви според уставот и еднакво треба да се третираат од страна на институциите, меѓутоа и меѓусебно граѓаните треба да се ги почитуваат своите права. Народниот правобранител е алката помеѓу институциите и правата на луѓето. Извештаи има редовни на народниот правобранител, меѓутоа каде одат обично поплаките? Извршив одредена анализа на податоците за 2024 година и кај народниот правобранител и кај Уставниот суд. И она што мене ме загрижува, да речеме сега како граѓани зборувам, мене загрижува што се зголемува бројот на поплаки и пред народниот правобранител и бројот на иницијативи пред Уставниот суд на Република Северна Македонија. А она што посебно е загрижувачко, што тие поплаки кај народниот правобранител или представки најчесто се однесуваат на јавните служби, затоа што народниот правобранител токму и тој е надлежен према јавните институции да постапува јавните служби. И особено најголем број на поплаките се однесуваат на постапувањето на Министерството за внатрешни работи во поглед на запишување во матична книга на родени, во поглед на други вадење на лични документи, што понатаму се последица пак или причина за неможност за остварување на други права. Комисијата за дискриминација исто така е за заштита од дискриминација. Така разгледав нешто и од работата на Комисијата за дискриминација и констатирав дека и кај неа во 2024 година е зголемен бројот на предмети кои што се однесуваат на дискриминација во однос на периодот од 2021 до 2023 година. Значи сега не сакам со проценти да се замарам, значи тоа не е моја работа, но меѓутоа е зголемен бројот и на поплаки и на констатирани повреди на принципот на дискриминација. И повторно ќе потенцирам дека од констатираните повреди најчесто комисијата утврди дека тие повреди ги прават јавните служби. Токму оние кои што треба да ги преземат сите можни мерки за да нема дискриминација, за да имаме навистина демократија во права смисла на зборот. Сега има електронски медиуми. Секој и Facebook и Instagram, секој си дозволува и да каже се, и да навреди. И душата некогаш се навредува, нематеријалното, психичкото чувство. Јас сепак би рекла дека секој граѓанин, секој поединец, секоја институција пред се мора да води сметка за демократските принципи.
мора да води сметка за човековите слободи и права. Јас како поединец, остварувајќи ги своите права, не треба да ги повредувам правата на другите граѓани. Значи, кога зборуваме за права, мора да ги имаме предвид и обврските на сите нас како поединци, на секоја институција која што е надлежна да ги унапредува тие демократски процеси. И според мене, значи, се уште неаме доволно демократија во Република Северна Македонија. Се уште треба да сите надлежни институции, сите и ние како граѓани, да ги преземе сите можни мерки кои што ни стојат на располагање, за да навистина секој граѓанин почувствува дека живее во една демократска држава, дека секој е еднаков пред законите, дека секој е еднаков пред институциите, дека секој закон е токму во интерес на граѓаните. Например, непосредно учество на граѓаните во донесување на одредени одлуки. Имали јавни расправи, имали јавни дебати каде што се вклучени граѓаните. Тоа е предвидено исто така како можност, меѓутоа се уште малку се практикува. Јас ви благодарам за разговорот. Па ќе се видиме до година, на овој ден, да видиме пораките. Иако демократијата се учи, се остварува секојдневно, и знаат луѓето да кажат законите се убави, ама кој да ги спроведе. И тоа е една од болестите кај нас. Демократијата е процес. Значи не може преку ден ние да станеме најнаш демократска држава како држави каде што со години ја практикува демократијата. Значи сепак сме ние една млада држава со млада демократија. И нормално дека треба сите да се залагаме што повеќе можеме да ги искористиме сите елементи кои што ни стојат на располагање за да навистина постапува демократски еднакво спрема сите граѓани. Јас ви благодарам за разговорот. Ви благодарам јас и се надам дека нема само денес да зборуваме за овој процес, туку дека секојдневно ќе се дискутира не само од нас, туку и од страна на сите. И надлежните органи ќе си вршат надзор врз проведувањето, односно врз демократскиот амбиент во државата. Секако, без институциите и без доверба во институциите нема демократија.